Обдукција, но и повеќе други мерки кои ќе ги преземат полицијата и обвинителството, треба да дадат одговор на прашањето како заврши животот на 14-годишното девојче во Гостиварскиот парк вчера после 20 часот. Од Медицинскиот центар Гостивар ја известиле полицијата дека е донесено дете без знаци на живот, пошто е почната истрага на двете институции. Вчера, околу 20:20 часот, од Ургентен центар Гостивар во СВР Тетово пријавиле дека кај нив било примено без знаци на живот 14-годишно девојче. Веднаш полициските службеници од ОВР Гостивар постапиле во однос на пријавата и е констатирано дека се работи за 14-годишно девојче од Кавадарци, која привремено престојала во Гостивар, која додека се љулькала, според пријавеното од тие што го однеле во Ургентен центар Гостивар, истата додека се љулькала во нишалките во паркот на Гостивар, паднала и, значи, им подлегнала на повредите. Полицијата веднаш го известила обвинителството, а дежурниот обвинител дошол во паркот за да направи увид. Обвинителот одлучил дека треба да се извршат повеќе постапки со цел да се откријат деталите за настанот и смртта на детето. Дадена е наредба за обдукција, како и насоки да се преземат повеќе дејствија за испитување на евентуални сведоци и проверки по однос на статусот, безбедноста и одржувањето на реквизитите поставени на игралиштето. Додека не бидат познати резултатите од обдукцијата и другите истражни дејствија, институциите велат дека е прерано да се истакнат причините што довеле до трагичната смрт на 14-годишното девојче.